Господи Иисусе Христе, Сине Божий, помилуй меня грешного. Братья и сестры, Христос воскресе! Воистину воскресе! Христос воскресе! Воистину воскресе! Христос воскресе! Воистину воскресе! И не одонесе радость, что произлегла от последнего стих, что предмалку выстояли. И нам дарова живот вечный. Поклоняемся Его тридневному воскресенью. Кой может да подари живот вечен, братья и сестры? Само оной, кой что и сам йот, и не смертен. Само оной, кой что е недопатлив за осилото на смерт. Затоа денешниот ден е ден на сите дни. Свети Јован Дамаскин, еден од најголемите христијански философи и уметници, на тој начин поетски го опева овој ден, како празник на сите празници, како торжество на сите торжества и како радост на сите радости. И сето тоа е така зарад победата што Христос ја извојува над смртта. До Христа Господа човештото страдало од немање одговор на прашањето. Дали смртта е непобедлива? На тоа прашање немале позитивен одговор. Умирале претажни со уверувањето дека смртта е последната станица на животот и дека се со неа се завршува. А Христос Бог денеска ни го покажа и ни го докажа спротивното. Дека со смртта ништо не завршува и дека со неа се почнува. Бидејќи гробната порта, низ која што помина телото Иисусово, на денешен ден, воскреснувајќи од мртвите, е портата низ која што секој од нас треба да помине. Портите на надежта се ширум отворени. Оттаму ни доаѓа радоста и сета смисла на животот, кој што без тоа би останал целосно обесмислен. И после што со право на едно место вели Достоевски, на човека се му е дозволено. А зошто би се воздржувал да убива, да пљачкосува, да лаже, да живее тотално неморално? Што е тоа што би го спречило? Зошто би се воздржувал? Но тука Христос стави крај. Крај на таа бесмисла. И денеска чувме од устата на големиот апостол, богослов и евангелист Јован, за тоа дека Христос човека
go создал како светлоткаено битие. Човекот е целиот искаен од светлина и за светлина. Поради тоа, темнината за него не е природна средина на живење. Од неа заробен и од неа убиен и уништен, неповратно го губи дарот на живот. Но тој не е создаден за тоа, туку за духовен воин, кој што треба да го повтори подвигот на својот создател, да го победи последниот непријател во својот живот. Кон тој непријател водат сите други непријатели. Името на тој непријател на човечкиот живот е смрт. Затоа во денешното слово Свети Јован Златоуст ја прашува смртта: каде ти е осилото од после воскресението Христос? Радоста што денеска ни доаѓа од вечност, од несмртниот и жив наш Бог, е радост што не останува во рамките на зидовите на овој свет храм. Таа радост е радоста што е родена во нашите срца. Таа избива од нас и му се дава на свето. А зидовите на храмот се неспособни да го запрат зрачењето на таа радост, зрачењето на тој живот. Како видлив доказ за тоа, Христос Богочовекот и денеска не престанува човештвото да го дарува преку народот свој избран, православната црква Господња, со неракотворениот оган во Ерусалим, кој што избива од празниот гроб Христов и ни се дава со пораката: деца мои, не бојте се, јас сум со вас и никој не може против вас. Токму затоа што границите на историското време и на историскиот простор се граници што треба, имајќи ја за помошник силата Господња, да ги искршиме. И историското време на овој свет да го преточиме во времето на идниот век, во времето на вечноста, а просторот на овој свет во безпросторот на незаодното царство на троичниот Бог. Затоа, возлюбени мои, овој ден пасхален е денот за кој што живееме сите. И нашата лична пасха е денот на нашето биолошко упокојување. Тогаш со нас се случува се она за што досега ви зборува. Затоа овој ден треба да го ставаме секогаш на секој друг ден и за него, браќи и сестри, да живееме, за него да постоиме. Да го славиме Христа распнатиот и воскреснатиот. И немојте да заборавите дека неговиот историски пат, патот што го помина живејќи заедно со нас из историјата на овој свети век, е патот што треба и ние да го поминиме. А тој пат е во следново: да сострадуваме со неговите страданија, да се уподобиме кон неговите понижувања и смевања,
A това значи да претърпиме понижувания и смевания заради Него. Да му се сораспниме со Неговото разпятие. Да се умриме со Неговата смърт. Е да би се възкреснале со Неговото свето и светло възкресение. Амин. Христос възкресе! Христос възкресе!